111 минути посветени за вистината на егзодусот на децата бегалци во Егејска Македонија. Автентични снимки уште од Втората светска војна и Балканските војни, снимени од Драган Салковски, од кој во 1948 година заедно со режисерот Трајче Попов, монтажерот Миле Петковски, Кузман Георгиевски и Ѓорги Доневски, се раѓа идејата за правење на документарен филм со кој ќе се осветли вистината за негирањето на македонскиот народ и нивното постоење во Егејска Македонија од страна на Грција. Големата заслуга тука има Трајче Попов, бидејќи тој уште од 48 година фактички ги прател и децата бегалци од Грција до Македонија и понатака, мислам, во целиот тој период, каде што сега биле тие населени. И таа идеја, 88 година, кога дојдоа децата бегалци, кои се собраа во Скопје. За да се направи овој документарен филм, тимот кој работел на него собирал снимени материјали уште од изминатиот век, од Бугарија, Србија, Кинотека Македонија. Филмот се работел 10 години, а неговото проектирање за прв пат се случило во 1998 година пред мала публика во Македонија. По прикажувањето се случува мистерија. Филмот исчезнува, како и негативите од снимени материјали од Бугарија. Овој документарен филм претставувал закана за Македонија затоа што бил провоцирачки за Грција. Можеби тоа е една од причините што бизарно го снимало, вели Миле Петковски. После тој филм наеднаш нестана, мислам, не се појави више никаде. И сметам дека тие вистините фактички сметаа. Тоа, мислам, јасно е, дека сакаше, политиката беше таква да не се меша, прво беше бившата Југославија, нели, да не се замери со Грците, после тоа, нели, имавме проблем со имињата, со знамињата, со сите тие работи, па да не ги иритираме Грците, што сметам дека подобро беше тоа све да се прикаже веднаш. Грчките војници сами признавале како го малтретирале македонскиот народ. Овој документарец ја изнесува вистината на виделина. Одземувањето на децата од родителите, како и грозоморното казнување на децата бегалци кога себе си се нарекувале македонци. Повистинито е тоа што самите војници Грци, они раскажуваат што све им се случувало на нашите Македонци. Има еден дел таму, еден цитат, каде што вика: „Вие не сте свесни што све им правиме и што све се случува овдека.“ Документарниот филм In Continuo или Во продолжение беше прикажан во Торонто, а следува проектирање низ многу држави во светот, со кој ќе се докаже и осветли вистината за постоењето на македонскиот народ во Грција и претрпените неправди во минатото.